Нема криза за обштините. Буџетите за догодина зголемени во просек за 5 до 10%. По обштини најмногу пари ќе троши Штип 906 милиони денари, Кочани 524, Виница 290, Каменица 283 милиони денари. Поради непредвидените воредни парламентарни избори, имаше 4 месеци застој, односно не се работеше во институциите и не се донесоа деталните урбанистички планови кои општина Виница предвидуваше да се донесе во 2014 година, од каде што требаше да произлезат и предвидените приходи по основ на продажба на земјиште. Вкупно 11 општини од истокот за една година на располагање имаат над 50 милиони евра. Како и каде овие пари ќе се трошат? Реализација на проекти околу на патишта во руралните средини, потоа во делот на развојните програми околу 38 милиона. Тука се секако средствата за предвидени за водовод и канализација нека по 6 милиони денари. Нарално значи 80 до 90% значи се тоа такви прошени оваа година за инфраструктура, тоа значи дека имаме изградба на улица, завршување на градската карта и отпочнување на современиот културен дом, како инвестиции на инфраструктури во индустријската зона, доколку има потреба од определени, доколку тоа го барат од нас определени инвеститори. Исклучок се пробишти и Пехчево, кои годинава ќе имаат помалку пари за трошење. Пехчево ќе располага со 240 милиони денари, а пробишти со 281 милион. Значи ли ова дека до година овдешните градоначалници ќе кратат одветувањата и потребите на граѓаните? Напротив, ќе гледаме во наредната година да заштедиме во секој дел каде што имаме непотребни трошоци. Сигурно дека во наредната година ќе имаме доста апликации и пред меѓународните фондови, ИПА фондовите, меѓуграничната соработка. Сепак, дали граѓаните знаат каде се трошат нивните пари? Парите, не знам, шо да ја кажа? Не. Неинформираноста, но и незаинтересираноста на граѓаните навидум дава чувство на комотност кога во прашање се трошењето на буџетите. Но она што граѓаните не го гледаат сега, многу јасно им излегува пред очи за време на избори.